Како се пренесува COVID-19 и како да се заштитите? COVID-19 е заразна болест предизвикана од нов коронавирус, кој за прв пат е регистриран кај луѓето. Се пренесува преку човечки контакт, главно преку ситни капки, кои завршуваат во воздухот кога заразениот човек зборува, кашла или кива. Овие капки можат да завршат во устата или носот на луѓето кои се во близина. Капките се тешки и не можат да поминат големо расстојание во воздухот, приближно околу 1 метар, и за кусо време завршуваат на која било површина. Токму поради оваа причина, пренесувањето кај луѓето најчесто се случува кога станува збор за блиски контакти. Се уште не е познато колку време вирусот може да преживее на тие површини. Затоа е потребно редовно да се чистат површините, особено оние во близина на луѓе кои се веќе заразени со COVID-19. Со рацете се допираат многу површини кои може би се контаминирани со вирусот. Поради тоа, треба да се воздржите од допирање на очите, носот или устата, бидејќи со контаминирани раце од површините може да си го пренесете вирусот себе си. Кога кашлате или кивате, покрите го носот или устата со внатрешната страна на лактот, или употребувајте шамивче за една употреба. После употребата, шамивчето веднаш фрлете го во затворена корпа за отпадоци. Најефикасен начин да се спречи ширењето на новиот коронавирус е често чистење на рацете со алкохолно средство за дезинфекција или миење на рацете со сапун и вода. Со оваа постапка, ќе го отстраните вирусот доколку е на вашите раце. Грижете се за вашето здравје и спречете го ширењето на COVID-19.